Како што јавуваат од Битолската телевизија Орбис, поради неможноста собранието да се состане и да се распишат избори, Министерството за правда го продолжи мандатот за советниците и градоначалниците низ Македонија, а тоа значи и за градоначалникот на Битола. Ова се позитивни вести за вработените во градежната фела, како и за оние кои работат со недвижнини. Министерството за правда го продолжи мандатот на градоначалниците до 15 мај поради тоа што не се закажани избори. Се очекува во овој продолжен период градоначалникот на Битола, господинот Владимир Талевски, да успее да се стекни со уште два стана, со што и понатаму ќе придонесува за развојот на градежништвото во општината и нејзината локална економија. Граѓаните се пресреќни со овие вести и велат дека нивниот сосед 12 години своерачно ја спасува градежната индустрија во градот на синтесајзерите од Колапс.